Благодарам. Господине министре, не сум ви виновен јас, на вас како министер и на Зоран Заев како премиер, што вие се срамите од вашите зборови кога ќе ве потсетиме што сте ветиле. Вие, ви цитирав, како сте ветиле дека ќе има гарантиран откуп и гарантирани цени. Абер нема од тоа. Нема град, нема село, нема општина во која што тоа пет пати не го кажавте, не го излажавте. Не сум ви јас виновен што вашата влада го повлекува рамниот данок и го враќа назад. Не сум ви јас виновен кога Зоран Заев од плоштадите велеше Никола, пардон, Никола Младенов е убиен. Не сум ви јас виновен што викавте ќе донесете чист воздух. Не ви ги давав јас ветувањата каде што им велевте на семејствата од Смилковско езеро ќе донесат вистина. Не сум ви јас виновен, почитуван, кој што велевте дека е промашена трасата на автопатот, па сега е и во ред трасата, па има 200 милиони евра анекс. Ви благодарам. Тоа самите сте си го кажале. Не ви велев јас да ветувате датум,